Добро утро, почитувани гледачи. Денеска е 7 април 2023 година и денеска денот може да ви започне со Слободен печат. А ние ова издание на утрински печат на Слободна ТВ ќе го започнеме со колегата Дејан Андонович, како што е познато во секој работен ден од 9 до 9.20. Говориме за настаните од светот. Добро утро, колега Андонович. Добро утро. Да започнеме со, може би, веста на денот или изненадувањето. Протекоа информации за потенцијалната или евентуалната офанзива на украинската војска. Точно? Не точно. Јас прво ќе те поправам малку, добро намерно. Тоа не сум изненадан веќе со овие онлайн. Може би оваа вест би била изненадување во наше време, кога само што почнај, и со нашиот, да кажеме... Начин на размислување. Па, генерацијски, нели, леле, протекува информација, но факт е дека со овие интернет и социјални мрежи веќе се и се што може да протече. Видовме што се случи со Викиликс своевремено, што се случува буквално секој од нас може биде жртва да му го хакираат Фейсбукот и во него име да пишуваат се и се што. Па зошто тогаш не би било и ова? Имено зашто се работи. New York Times тврди дека на интернет се објавени детали од долго најавуваната контраофанзива на украинската армија, која треба да ја направи наредниве недели, со цел да ја, како што велат, матира руската воена интервенција во Украина. Имено се појавија на интернет, Пентагон се обидува да открие зашто се работи, се обидува да ги повлече тие информации од интернет, но како што јавува New York Times за сега, тие не успеват. Зашто се работи за долго најавуваната контраофанзива на Украина. Плановите, ние по долго време зборуваме и читаме и гледаме и слушаме дека тоа ќе биде клучната, ми се чини, контраофанзива и клучната и последна шанса на Украина, бидејќи по долго време се зборува дека помина година и кусур од почетокот на инвазијата, дека Западот досега и даде на Украина невидена воена и финансиска помош во историјата на светот, дека тоа не може да оди во недоглед, даден им е, да кажеме, дедлайн или рок, дека доколку и сега не се успее ништо, ќе мора да се оди на преговори. Оттаму и гледам Зеленски изминативе денови има некакви ситниви попуштања, па до вчерашното но пасаран, би рекол, нели, нема поминување од Бахмут, не се повлекуваме. Сега најавуваат дека најверојатно ќе се повлечат за да ги извлечат преостанатите украински војници кои се во обруч во Бахмут. Исто така слушнавме изјава вчера и дека е Украина подготвена да преговара, но под одредени услови. Значи, полека попушта тој негов тврд став, зборуваме за Зеленски. Знаеме дека изминатиот период, или барем ја колку што следев, имаше недоразбирање со неговите политички соработници и пред се со генералштабот на украинската армија, која подолго време апелираше до Зеленски да се повлече војската од Бахмут, бидејќи не е толку многу стратешки важен за толку многу да чини таа борба во човечки животи и се разбере во оние други животи. Значи, полека Зеленски попушта, од друга страна, шпекулациите дека Западот го условил дека ова им е последна шанса да се направи нешто, инаку во спротивно ќе мора да седнат да преговори. Очигледно е таква, бидејќи гледаме како Зеленски попушта. Во меѓувреме, долго најавуваната воена интервенција, контраофанзива, уште еднаш ќе споменам, искача на интернет и некои детали, не се тие баш 100% планови. Плановите војни секогаш се менуваат во тек на битките, но генерално ова е голема, да кажеме, голем шпионски успех на опонентите на Украина и Западот, доколку е тоа така се разбира. Ке видиме. Според изјавите на западните политичари, тука ги ставам и американските, имаше еден многу тврд став во подолг период во однос на позицијата на Русија и можното решение на руско-украинската војна, каде што се очекуваше или однапред се велеше дека Русија мора да биде поразена и Украина да биде независна држава. Дали случајно или не, како да забележав некои помеки ставови кај другиве политичари, дека веќе оној просторно освоена територија од страна на Русија во рамките на Украина, конкретно овде мислам на кинеската политика, веќе не се зборува дека Русија мора да се врати на првите или почетни позиции. Се уште го зборува тоа Киев, ми се чини, Киев. Но веројатно таа риторика мора да ја запази, свесни се сите
на западот, да не се лажеме. Дека освоената територија тоа го повторувам. Се зборува за некаков руски воен неуспех во Украина, а Русија во моментов држи 25% од украинска територија. Така да не го гледам неуспехот. Сега бројот на жртви тоа е нешто друго. Дозборуваме како план. Од друга страна, западот, јас морам да го искритикувам тоа. Западот не колку што Русија не успеа, ако велат во брзината. Така Западот не успеа нити да подигне незадоволство и рушење на власта во Москва, се очекуваше. Санкциите ги коментиравме. Се очекуваше многу побрзо влијание на тие целосни санкции. Поголемо негативно влијание врз руската тоа економија. Тоа не допре, мислам сигурно дека имаат они проблеми, так. Тек допрва ќе имаат, тоа не е спорно. Но не е тој импакт што го очекува. И трето и последно пак ќе кажам, може би и тоа е најново, бидејќи изминативе денови го споменуваме. Западот до сега има дадено во историјата на светот најголема воена и финансиска помош на една држава. Тоа е Украина за да се одбрани од руската агресија, интервенција, како веќе ја нарекуваат. Но тоа не може да иде бесконечно. Празни се депоата, муницијата, треба да се произведува во Европската унија. Вчера имаше некаква одлука, но бараат сега кој тоа да го прави со муницијата. Многу се трошат, значи многу жртви има, многу има, се и тоа не може да оди во недоглед. Тврдиот став на Зеленски беше веројатно, он тој беше експонент на политиката на Западот, нема преговори дека не падне Путин, дека не го освоиме Украина. Сега гледаме дека тој попушта, што е и реално ми се чини, бидејќи Русија нема намера да се повлече од Украина, особено не од Крим. Од друга страна, ние вчера го видовме, Путин даде изјава дека Русија продолжува со својата воена операција. Дали... И тука е крајот на тие разговори, бидејќи предходно па немаше никаква мировна иницијатива за запирање на огнот и ќе подсетам дека некаде колу Божик Русија прогласи примирие и прекин на огнот, а Украина не сакаше да го прифати, туку продолжува да се борат. Сега како да Русија враќа ве пред Великден дека продолжуваме се бориме, некако ги гледам како сигнали. Тоа е моје лично толкување, но тоа е факт. Украинците отфрлија за Божик, сега Русите за Великден. Андорович, моје да поставам прашање. И... Пошто се работи за православни народи, само нам до крај да се доискам. Значи, моје да поставам прашање за да предизвикам коментар од твоја страна. А гледачите нека мерат и нека судат за тежината на зборовите од двајцата. Еве што сакам да кажам. Финска од вчера е членка на НАТО. 2500 километри територија сега Русија мора да ја обезбедува. 1300 ми се чини. Добро. Али добро на двата... Веројатно како простор, огромен простор во секој случај. Од друга страна, целата постапка околу Украина на истиот начин доаѓа доколку она во нејзината психологија ја чувствува таа држава како закана. Дали доаѓа сега до промена на јавното мислење не само во Русија, тоа е очигледно веќе дека е сменето. Меѓутоа, дали во останатиот дел на Европа, кој што не го поддржува Путин во намерата да направи војна, дека сега добива оправдување неговата политичка интервенција, на крајот на криштот вика НАТО не може да ја обиколи Русија. Првин со Финска, сакам да кажам, Финска и Шведска беа неутрални у минатото и за време на студената војна. Тоа беше една природна разграничување меѓу двата блока, но и Шведска и Финска, иако беа неутрални, сепак уживаа некаков статус на одбрана при евентуално руски напад, зошто, бидејќи финците, ќе подсетам историски, тоа го подсетам нонстоп, онака на брзинка, луѓето кои се занимаваат со тоа знаат, беше исто така на некој начин жртва на Советскиот сојуз и у така наречената зимска војна, каде што Финска стварно покажа дека знае и да се бори, дека има и армија, но нели покрај лошата организација на тогашната советска армија, тие сепак и Сталин успеа да ја покорат. Целта беше нели да се заземе тој дел на Финска за да се заштити коридорот на нацистичка Германија, која Сталин знаеше дека ќе се нападне тогашен Ленинград, денешен Санкт Петерсбург. Од друга страна, Финска е држава која има 6 милиони жители и огромна територија. Значи, таа има силна армија, но има огромени простори каде што нема население.
значи оној дел северен таму, okay. каде што веројатно НАТО воиднина ќе сака да поставува нешто, а русите веќе најавиле дека поставуваат. Таа е зоната која што изазова проблем на русите. Но јас не мислам и не верувам дека НАТО сега тоа веднаш може да го направи. Значи, Финска влезе од вчера у НАТО, јас не верувам дека денеска веќе се распоредени ракети во Финска. Не разбирате? Тоа, да. Така да, ми се чини дека ова со Финска е влезено во еден, да кажеме, малце таков контекст, повише како сензација, од што како... Не разбирате, повише да. Како пропаганда која што се создава... Но, ја морам да кажам дека финците и русите имат доста близки односи како народи, како соседи. Ке подсетам дека Ленин живееше во Хелсинки, да подсетам. Тоа е една од работите. Втора од работите, финците имат малку право да стравуваат, ке ја подсетам повторно, тоа беше 1939-та, ми се чини, кога советската армија тогаш на напад на Финска со цел нели да го прекине тој коридор на нацистичка Германија. Велам, тоа се геостратешки игри, тоа се умови кои знаат поише од мене и вас, така, и кои се поупатени, јас можам само да ги... Така коментирам, да ги читаме вестите. Да, и да извлечам некакво моје лично мислење, се разбира, има многу умино што не гледат и знаат повише од нас. Но факт е дека тоа со Финска и Шведска е можеби некоја сензација, но ништо оперативно у моментов не се случува. Но јас реков тогаш, Русија има еден пандан на НАТО, се вика ОДКБ, каде што членуваат 6 или 7 поранешни советски републики, меѓу кои и Белорусија. Па, кога ја критикува Белорусија дека се вмешува во војната, пуштајќи ја Русија да влезе во на нејзина територија, тогаш има ја еден текст и тоа мислам дека е оправдано, ако може НАТО во Полска, зашто Русија да не може ОДКБ во Белорусија. Значи, има акција и реакција. Оно што јас цело време го зборам е што не гледам мировна иницијатива. Единствена, што ќе се префрлиме на другата тема е овој обид со Кина. Ја сега сакав да прашам, значи имавме средба на полскиот председател и Зеленски, а сега дојде Макрон со Си Джинпинг. Дали оваа средба во Пекинг дава некоја надеж дека на повидок има можност, како што бараше Макрон, да се убедува Путин преку кинескиот председател? Не би ги споредил, иако се средби на двајца председатели, немаат врска, Зеленски и полскиот разговараат како да продолжи војната, сега реално зборуваме да се одбрани Украина, додека Макрон во улога на... Миротворец? На неуспешен миротворец. Да. Ја морам така кажам, ќе подсетам дека Макрон отиде кај Путин пред да почне војната, па после тоа изби војна. Не успе да го убеди Путин дека треба да се откаже плановите. Не знаеме што разговарале меѓу нив. Со Кина, сега... А во меѓувреме истиот тој Макрон ја загуби влијанието во Пацификот, беше истуркан од англосаксонската политика, за да не може со Кина нели да се конфронтира. Така да, тоа е сега во Кина, но не направи ништо. Ништо да направи, неговото барање беше Си Джинпинг да влие врз Путин да престане со војната. Сега ја поставам прашање, зашо не отиде кај Путин повторно да го бара, туку му требаат посредници. Второ, колку може Кина да влие врз Русија? Русија не е држава која сега треба некој влијање. Па ќе се обидат со да намалат економската размена. Па тоа им е целта. Целта им е да ги условат, а не да. Но Кина не може тоа да го направи, бидејќи не за Русија некаков сојузник. Вие се заканувате на Пацификот, а очекувате да намали соработка со можеби единствениот партнер у моментов. Јас повторно ќе кажам, на Пацификот се случува страшно голема тензија и формирање на политички воени борбени групи кои сакаат да попречат кинеската експанзија. Ние имаме актуализирање на тајванскиот проблем, имаме провокации од страна на провокации зборам, бидејќи се знае која е политиката на Кина и како големите меѓу себе се почитуваат. Вашингтон не го признал Тајван, но го брани Тајван воено. Значи, во почит кон Пекинг не го признава Тајван, признава унитарна Кина со два системи, но Тајван ќе го брани доколку таа унитарна Кина сака да ја унитаризира. И сега, ние имаме таму едно формирање на борбени групи, имаме доближување на двете воени морнарици. Вчера имавме каде што во Тајванскиот процес е пратен
носачот на авиони Нимиц и е во близина на кинеските воени бродови кои па како гест на протест на посетата на кинеската председателка на Лос Анджелес на Соединетите Американски држави има формирано морнарица. Тука доаѓа до доближување Кина кај дај ке се соочи со судир со Западот, бидејќи Западот нескриено сака да ги преки да попречи да ја стопира кинеското развивање, доминација, да, коридори и сето она што го прави. Така да Си Џинпинг, улогата на Макрон, Си Џинпинг не ја прифати, бидејќи тоа што се бара од него на крајот на криштите и не е во интерес на Кина, може така се го толку негова работа, како тој што, за Украина ќе размислува кога него му гори, да кажеме, така во неговиот двор. Едно прашање или повеќе како тема би го отворил, дали протестите во Париз, односно во Франција, се еден индикатор за економската криза, за политичката нетрпеливост во Европа која се случува во целиот овој контекст на руско-украинската војна? Има три работи. Прво, таму има протести подолго време, медиумите слабо известуваат, вклучувајќи и нас. Јас морам да кажам и кај нас, у нашава држава и ние медиумите, имаме еве вест, 111 луѓе се уапсени, добро, толку. Пензинските реформи, тие протестираат секој дневно, французите се познати, француска револуција и сето тоа, и во тој дух тие се борат. Но не ние, западните медиуми многу малку известуваат. Да, значењето што го дават на настанот се обидува да се... Е, сега, отисне... дефокусот е Украина, така, дефокусот ќе биде Кина, дефокус... А всушто станува збор за сериозни... Да, ќе се занимаваме со принц Чарлз, дали бил или не бил, нели... Така тоа се... Тоа е новиот начин на она информативна борба и сајбер борба која ја гледаме. Луѓето што се интересираат на среќа имаат можност да најдат преку интернет, но имаат и дозирани информации од страна на многу од медиумите, вклучувајќи и нас, повторно ќе кажам, бидејќи веќе велиме ајде, ама нова трае, забораваме дека малку луѓе знаат дека има протести. Она што е интересно, јас и ти пред малку зборувавме, пред да влеземе, дури помине незабележено оној гаф на Макрон кој со часовник на рака од неколку илјади долари зборува дека треба да ја споделат кризата, сите да, еднакво. Да ја споделат кризата, додека тие луѓе на улица, веројатно, како и сите работници. Добро, го извади часовникот. Па да, ама тоа не помина. Тоа да го направише Путин, тоа ќе траеше уште сега на медиумите. Аха. Зато велам, тоа е начинот на... Ние мораме реално да ги гледаме работите. Нема, очигледно и во тој капитализам или во таа богата Франција има сиромашни луѓе и луѓето... Да. Не Вие имате политичар, председател на Франција, кој е од банкарскиот сектор, значи автоматскиот човек од кој доаѓа од еден слој на луѓе, каде што нема е проблем да го купи тој часовник од неколку илјади. Но се праќа една погрешна слика. Јас сега го гледав соочувањето на долгогодишниот лидер на Црна Гора, председател и премиер Мило Ѓуканович, кој во последната телевизиска дебата со неговиот опонент, а сега актуелен председател Милатович, седеше на таа дебата без часовник на сат, инаку Мило Ѓуканович е познат дека има 2 или 3 многу скапи брендови на часовник од 100.000 евра. Значи, како успел да ги купи, дали си штедел, да, па имал или тоа, не навлегувам, но неговиот пиар внимателно тоа го забележал и не го провоцираше тоа да влезат у таа дебата, бидејќи опонентот одма ќе каже, еве ти си 32 години на власт, види што имаш на рака, кој знае што имаш дома. Така да, Макрон тука му закажа пиарот, би се рекло, и излезе со часовникот, да после 2 секунди ја спушти раката и која дигна во следниот кадар немаше. Зошто им го кажа моја на гледачите? Може би не го забележала, може би така им поминало као информација, а може би и го знаат. Идејата ми беше додека му протестират луѓе на улица, тој ги провоцира. Не се зборува дека тој не може да има. Сигурно дека може. Прашањето е зошто го извадил часовникот? Јас не би го извадил. Тоа сакам да кажам. Значи, зошто? Значи, така признаваш дека... Така е. Дека... Признаваш нешто. Или, например, дека наводно ставањето од часовник те дистанцира од собствените граѓани кои со твојата политика се довел да бидат сиромашни. И да резимираме, во такви домашни несредени услови, вие треба да бидете утре идниот миротворец, одите во Кина и му викате на Пекинг, дај посредувај, овидаме граѓани. Да, зато да, велам, малку е сето тоа се измешано, повторно ќе кажам, медиумската војна игра дополнителна улога, социјалните мрежи, и се враќаме на првичниот разговор, кај што почнавме, социјални мрежи, објавени тајни планови, така тврди Нью Йорк Таймс,
но ние не можеме да тврдиме што е и како, ќе видиме како ќе се развива денот. Андонович, благодарам за овие информации, за овој коментар. Јас би ја завршил денешнава дебата само со една констатација дека имам потреба после ова што го слушам повторно да го отвориме прашањето за лажни информации, особено во контекстот на монтираните фотографии на папата и Трамп дека е уапсен. Морам да признам дека не поверував на тие фотографии дека се автентични, меѓутоа некој на вистина се труди во светот да го излаже, да го лаже, да манипулира, што верувам дека тие луѓе и наседнуваат на таквите информации. Трамп беше уапсен на момент, формално да, правно. Да, зборувам за фотографиите кај што го дојде се... му зема отисок на прсти, додека беше, он беше приведен. Ова се објавени пред да биде оваа постапка. Значи беше приведен, што се однесе до папата не би коментирал, не знам, но знам едно. Знам дека со доаѓањето на социјални мрежи, јас тоа го нареком надрино новинарство, секој човек по она Аристотеловата филозофија што ја учевме сите на факултет, секој човек е медиум, но тој не можеше да предвиди дека социјалните мрежи ќе бидат. Вие денеска со мобилен телефон. Јас правам споредба новинарство и медицина. Имате новинарство или медицина, имате надри новинарство или надри медицина. Кога зборуваме за надри новинарство, кога вие имате сайт или медиум каде што нема импресум, каде што нема компетентен човек што го води и кој работи таму, кој е компетентен во новинарство, па пред се прво луѓето кои имаат завршено новинарски студии. За джабе ли имаме катедра таму? Кога ќе видите дека е некој или никој, и тој дава своји ставови, автоматски имате надри новинарство. Не велам дека треба да се укине слободата на говор. Велам дека тој не треба да биде релевантен. Релевантноста треба да го направиме ние со нашиот суд. Значи, овој рекол. Друго е да кажеш слободен печат тврди, а друго е да кажеш дека некој си еди кој си на Фейсбук напишал. Зато кажувам, кога ќе напишете на Фейсбук, немате таква тежина. Фейсбук земавме за пример. Сега е Твитер. Мислиме на сите. Но ако ќе кажете слободен печат, како на пример, е, тогаш има импресум, главен и одговорен уредник, управител, редакција. Затоа секогаш зборував изминативе години, веќе тоа отиде многу напред, технологијата. Сите ние треба да гледаме и да веруваме на релевантни медиуми. Кои се релевантни медиуми? Тие што имаат голем број на што доверба. Што се представени пред државата. На добиле доверба, значи не мора само да е посетеността, така понекогаш довербата е поголема, треба да е од посетеността на кликовите. Имаме банализација на информации и при таа банализација имаме злоупотреба на лажни вести. Задоволство е да се разговара со вас, колега Андонович. Се надевам дека од понеделник повторно ќе се дружиме. Почитувани гледачи, беше ова уште едно издание со Дејан Андонович за Настаните во светот. Можеме само да бидеме предпазливи кога станува збор за информациите што се објавуваат, бидејќи добар дел од нив се и лажни, монтирани и има цел да предизвикаат манипулација. Продолжуваме со рекламен блок.